45 минути пред закаженото ручиште за ТНТ, Сони Трајковски влезе без полициска придружба во судот. Излезе со помош на адвокатот. Ако треба, јас ќе ви дадам не во состојба, стварно. Судијата пак во судницата првично оцени дека медицинската документација што е донел обвинетиот не изгледа страшно, а ја спомена и докторката Викторија Вујович, која е познат невропсихијатар. Одбраната пак објаснуваше дека Трајковски е на боледување и не оди ни на работа. Самото претепување на тони значи има последици по здравјето, има дијагноза од докторите што не би сакал да ја коментирам, неблагодарно. Меѓутоа препорачуваат мирување дека не може да учествува на судење 15 дена. Вчера екс-градоначалникот на Газибаба не дојде затоа што нема покана. Денеска пак дојде и без покана, ама со оправдание од доктор. Страшевски негира дека се изнаоѓаат нови изговори за одлагање на рочиштата. Тони секако ќе се јавеше заради тоа да нема пред медиумите и пред јавноста да не се прави дека ние како одбрана и како обвинети бегаме од постапката. Не бегаме заради тоа дојде денес Тони, го гледате и сами во каква лоша здравствена состојба, меѓутоа сепак дојде. Дојде за да покаже дека не бега од судењето. За да не се одлага повеќе судењето, обвинителот Бурим Рустеми бараше да се раздвои постапката за Тони Трајковски, на што адвокатите се спротивставија, а судијата го одбија предлогот. Се уште не дојде на ред и изјаснувањето на одбраната. Дали ќе прифатат, исто како во случајот Монструм, формално да се поминат сите докази и сведоци кои предходно беа изведени. Но веќе навестуваа дека за нив е подобро да се повикаат повторно сите. Денеска судот повторно одлучи да му се суди во отсуство на екс-премиерот Груевски, кој е во бегство. Екс-министерот Јана Киевски побара да се промени информацијата за неговиот статус во невработен. Тој денеска правеше излази влези во судницата на третиот кат. Прво беше повикан за предметот топлик кој не се одржа поради ТНТ, но потоа и ТНТ се одложи.